Националната установа Центар за култура Битола е организатор на седмото издание на фестивалот Музика од светот. Фестивалот ќе трае два дена, на 5 и на 6 ноември, а публиката ќе има можност да проследи концерти од светски познатите музичари Керим Горсев од Турција и белгиската дива Наташа Атлас. Оваа година можеби ја имаме најквалитетната програма. Ни доаѓа и е веќе тука со нас денес врвниот џез пианист Керем Ѓорсев од Турција. Ни доаѓа Наташа Атлас во петок. Така да тоа ќе бидат два големи концерти, надополнети со промоцијата неконцертна на новиот албум на групата Љубојна, Шербет Љубојна. Фестивалот ќе го отвори Керим Горсев трио од Турција, кои ќе настапат заедно со Камерниот оркестар на Битола под диригентска палка на Сашо Татарчевски. Можам да кажам дека и за Камерниот оркестар ова е една извонредна можност, бидејќи да се изведува со ваков музичар, да се изведува музика која што бара една исклучителна музикалност при изведбата, е голема можност да се напредува. На 6 ноември во големата сала на Центарот за култура во Битола ќе настапи Наташа Атлас. Препознатливиот глас на Атлас се појавува на многу музички остварувања, како за филм, така и за видеоигри. Нејзиниот последен албум го потпиша со Ибрахим Алоов, насловен Илјадници патишта.